Во природно-научниот музеј во Скопје се подготвува изложба на фосилниот слон, стар 8 милиони години, кој лани беше пронајден во Долни Дисан, Неготинско. Во палеонтолошката поставка во музејот изложени се и фосили од носорози, мајмуни и мачки. Потеклото им е пред милиони години, кога Македонија била голема савана и изобилувала со езера. После геолошките промени, кога копното потонало, сладководните басени од Македонија се излеале во Егејското, тогаш Белото море. Така се изгубиле голем дел од природните води и овие животни изумреле. За тие промени на копното, како доказ ние и жирафата која што ја пронајдовме 2008 година во село Стамер, Делчевско. Тој вид сиватериум е карактеристичен досега пронеден значи во Африка, пронеден е во Азија. И со пронаоѓањето негово во Македонија, дојдовме до заклучок, односно потврдивме дека копното во минатото било споено. И покрај големото научно значење, фосилната жирафа се уште не е изложена во музејот и стои скриена во палеонтолошкото депо. Станува збор за носни коски пронајдени, стапало, односно копито, скочен сглоб, од истиот вид имаме еден прешлен и имаме карактеристичен рок за тој вид. Македонија е меѓу најбогатите европски земји во однос на биолошката разновидност. Има многу локални ендемити кои исклучиво се развиваат на нејзината територија, но има и голем број растителни и животински видови кои се сметаат за загрозени. Во Скопскиот природонаучен музеј, посетителите може да видат околу 4000 примероци на животни и растенија, а заедно со материјалите во депоата, музејот содржи преку 320.000 видови. Македонските музеи страдаат од недостаток на ресурси. Немаат доволно пари за одржување на големите збирки и бројот на обучени професионалци се намалува. Цели области од експертиза се изложени на исчезнување, бидејќи не се вработуваат млади професионалци за работните места на оние кои се пензионираат, иако на Институтот за биологија годишно во просек дипломираат околу 40 студенти. За одржување на музеите е надлежно Министерството за култура, кое лани издвоило 8.000 евра за Скопскиот и Струшкиот музеј. Во 2018 со националната програма на Министерството на култура беа издвоени 50.000 денари за програмата и за инвестиционите истражувања на Националната установа Природонаучен музеј. Освен тоа, во Националната установа Никола Незоблински во Струга имаше со програмата за 2018 беа издвоени 450.000 денари за истражување на природонауката.